Од денес во Карбинци се чисти најголемата депонија и десетици тони ѓубре и шут и друг вид отпадоци ќе завршат под земја. Отстранувањето на оваа депонија е едно од изборните ветувања на градоначалникот Виктор Паунов, но и еден од поголемите еколошки проблеми во општината. Денес започнуваме со уредување на депонијата во близина на населено место Карбинци. Ова е онаа прва фаза која што ја ветивме, приближно да ги уредиме сѐ до следната фаза кога ќе донесеме одлука за дислокација на овие депонии. Алармантна е сликата овде, но она што мораме да го направиме за да ја зачуваме животната средина е оваа прва фаза на уредување на овој смет. Паунов во наредниот период најави чистење на диви депонии кои ги има на повеќе локации низ општината. Оние кои што се навистина во алармантна состојба се токму оваа во Карбинци и онаа во село Таринци. Инаку имаме и во близина на селото Арголица, каде што во следниов период ќе посветиме внимание и таму околу оваа прва фаза на уредување на овие депонии.